Благодарам, претседателе. Почитувана колешке Мираковска, сите како пратеници бевме присутни на јавната расправа која беше организирана од Комисијата за политички систем и на амандманската расправа, исто така на Комисија за политички систем и сега на пленарна ги слушам забелешките околу изборот за членовите на Советот на јавни обвинители од страна на Собранието, и морам да истакнам дека воопшто не би се согласила со вас, бидејќи овој закон го уредува токму спротивното од она што вие го говорите, односно изборот во Собранието е демократски и транспарентен процес и станува збор за комбиниран модел, односно внатрешен и надворешен избор, и на овој начин се воспоставува баланс и се намалува ризикот од влијание. Зборувавте и за некоја политизација и хиерархија во Советот на јавни обвинители. Советот на јавни обвинители е колективен орган, не станува збор за никаква хиерархиска структура, не постои поединечна доминација, односно сите членови се подеднакви, одлучуваат подеднакво. Со пример би истакнала дека државниот јавен обвинител не е над висшиот јавен обвинител, висшиот не е над основниот и така натаму. Станува збор за реформски закон и реформите во правосудството ќе останат приоритет на оваа владеачко мнозинство, затоа што владеењето на правото е темел на секое демократско општество. Ви благодарам.